Сада сама вечерва се на митинг во Густивар и во Титово. Деталите од овие настани од Атанас Соколовски, кој го имам во живо во дневникот. Атанас, дали почна митингот на Сада сама во Густивар? Да, Бети, митингот на СДСМ во Центарот за култура Атман во Гостивар започна пред 15 на минути. До сега зборува Един Јакупович, кандидат за пратеник во изборната единица 6 од коалицијата, од опозиционата коалиција предводена од СДСМ, и Благојчо Трпевски од СДСМ, додека секој момент треба со својот говор пред гостиварци да се обрати носителот на изборната листа во оваа изборна единица, Петре Шилего, а за крај е најавен лидерот Зоран Заев. По завршувањето на митингот во Гостивар, караванот, предизборниот караван на СДСМ се сели во Тетово.